Амбулантно возило, комплетно опремено за транспорт, но и за сите основни здравствени прегледи, кои ќе се спроведуваат во прилепската ромска населба Тризла, кај најзагрозените ромски семејства кои немаат пристап до здравството, од денеска и е ставено на располагање на оваа заедница. Возилото, кое е дел од проектот од ЕУ, обезбедување пристојни услови за живот за ромските домаќинства во општина Прилеп, а спроведен од Целим од Милано, РРЦ Скопје, општина Прилеп и од Рома Перспектив Прилеп, ќе биде во владение на Прилепската општа болница со проширена надлежност. Ќе го користиме за потребите на болницата, но исто така ќе го користиме и за извршување на прегледи во населбата Тризла. Во договор со невладината организација ќе направиме некој скрининг, испитувања на социјално загрозените пациенти. Проектот започна уште минатата година. Недостигот на амбулантни возила го имаме, голем дел се стари возила и секако возилото е добре дојдено. До реализација во мај оваа година, 2025-та, е максимално исполнет овај проект. Локалната самоуправа секогаш останува доследна за реализирање на сите барања, очекувања на нашите сограѓани, се со една цел да имаат подобар економски, како и здравствен живот во нашата општина. Една од основните активности на овој проект е спроведување итни мерки за подобрување на здравствената заштита и услугите за домашна нега на ромското население што живее во населбата Тризла, а како одговор на претходниот повик за предлози до ЕУ во Македонија, ЕУ за ромите и луѓето кои живеат во длабока сиромаштија. Но она што е специфично, ова возило не е само транспортно возило и не е брза помош, ова возило е мобилна клиника. Со што ние во договор со општината и болницата договоривме еден план каде што ќе се овозможуваат основни здравствени прегледи на ромската заедница, најмалку два пати месечно, каде што тимот на болницата кој ќе го формира, ќе оди редовно да спроведува основни здравствени прегледи во ромската заедница. Овој проект се имплементира веќе три години и е во согласност со акциската програма ИПА 2 2019 ЕУ за инклузија и треба да придонесе за реализација на приоритетите идентификувани уште во стратегијата Роми во Република Македонија 2014-2020, а кои опфаќаат подобрување на условите за домување и услугите во заедницата за најранливите Роми кои живеат во Македонија.